ние веќе донесовме одлука на влада за превземање на делницата градско Дреново, со што веќе наскоро, кога ќе се создадат добри временски услови, ќе започне друга компанија, компанијата Штрабак, ги превзема работите од страна на компанијата Тирена Скави, со што влегуваме со силна инвестициска активност на овој коридор 10D, што е многу значен за граѓаните на Прилеп. Секако втората делница од Дреново до Париж е во тендерска постапка, во фаза е евалуацијата и очекуваме и таа делница напролет да започне како една комплетна експресна делница да се реализира. Ке се рехабилитира и патниот правец Плетвар.